Денес фудбалскиот клуб Тетекс од Тетово и официјално започна со зимските подготовки за продолжението од првенството во втората македонска фудбалска лига Запад, со амбиција за опстанок во неа. Штофарите со засилување од неколку нови играчи за натпреварите кои ги очекуваат. Цел ќе ни биде опстанок во оваа втора лига, иако ќе се надеваме дека со една тешка борба и добри припреми, ангажирани се неколку квалитетни играчи со прволигашко искуство, некои се дел што имаат и европски натпревари, се надевам, со помош на управата, со уште неколку засилувања, мислам дека би обезбедиле опстанок, што е примарна цел на екипата на Тетекс за оваа сезона. Спомна појачување, кои нови играчи ги имате? Па тука се Филип Петковски, кој доаѓа од Работнички, Дарио Деснич од Силекс, се враќа Блашко Николовски и Леон Најдовски од Работнички, кој доаѓа исто така и е бивши младински репрезентативец до 21 година. И верувам дека ќе има уште некое појачување. Првенството започнува на 9 март, ни следува натпреварот со Гостивар, за кој имаме доста време да се подготвиме за тој натпревар, бидејќи секој натпревар за екипата на Тетекс ќе биде као бараш за опстанок во лигата. Нема да имаме лесни натпревари, но со стручниот штаб ќе се договорат пријателски средби, не знам, со управата ќе се разговара за припреми, дали ќе се оди некаде на припреми за екипата што е можно подобро да се подготви за првенството, бидејќи не очекува една стварно тешка битка за опстанок во втората македонска лига Запад. Јас сум Филип Петковски, доаѓам од Работнички. Очекувам дека оваа сезона ќе избориме опстанок, тоа е целта на клубот. Тешко ќе биде, се надеваме со појачувањата сега што дојдоа да ќе се избориме за тој опстанок кој што сите го посакуваат, и управата, и навивачите, и градот, кај што клубот ќе остане во втора лига, па здравје до година да се бориме за поголеми амбиции. Јас сум Дарио Деснич, доаѓам од ФК Силекс. Што да кажам, ме чека макотропна работа, тешка втора полусезона, со добра работа, тимски дух, се надевам дека ќе избориме опстанок, со кој би ги зарадувале навивачите, управата и сите околу клубот. Сум Леон Најдовски, доаѓам од ФК Работнички од Скопје. Јас сум новиот играч на ФК Тетекс од Тетово. Дојдовме да помогнеме, знаеме во каква ситуација се наоѓа клубот. Дојдовме да го излечиме, да помогнеме и да обезбедиме опстанок во лигата, заедно со стручниот штаб, газдата и навивачите.